Тектонски потреси на светскиот пазар на радна снага предизвика одлуката на нашата влада да почне да увезува странска радна снага. Како институциите се подготвуваат за напливот од радна снага од странство, ќе дознаеме повеќе од Илис Алфета. Така е, студио. Сосема е нормално кога има толкав наплив на странски инвестиции во Република Македонија да сакаат да дојдат странски работници кои што сакаат да работат во државава. По тој повод ќе поразговараме со Станче. Со Станче, која што работи на шалтерот за вработување на странски работници. Како оди, Станче? Многу добро, девојче. Чак што више, од објавување на конкурс до ДНСК у партију су зачленети над 30 странски државјани, што значи има интерес. Што значи, они преку партија си влегли, баш убаво си се снашли, а свесни се како работат за плата од 200 евра? Они су свесни дека и за помалце можев да работи. Некој од нима и за ИЧ. А ти си ги измеша апчињата? Кој е апчиња, бе, девојче? Текнуе ли ти кадо иде сва амбасадори да ни га исчисти в ѓубре? Текнуе ти? Добро. Сега, кад су чуле дека исто тој можев и за плату да га работи, има знаеш и што да биде. Овако е. Macedonia, North Macedonia. Macedonia. Excuse me, sir. What made you come here to look for a job? Hi. Hi. Well, after all, this is my, you know, како се вели татковина на англиски? Homeland, а ти зборуваш македонски. Еми зборувам јас, дедо кој идеше први опат Америка со плачките, го дој со ова замето. Тие со слаштица, со татка и мајка си имат запознаено на игранка во Кравари. Е, пај, чим сте дојден веќе да ми најдаме работа, Станче, да му најаш работа на овој странски работа. Како ви беше име, јашем? Just a second, there is my ID. Павле Джейсон Кузмановски. Павле, еве сте, имате 500 евра казна. Не сте се одјавиле кога сте го напуштиле држава, Павле. Why? Ова е некоја грешка. Нели јас ке дојдов, нели како велеше овој ребито? Дека лајфо дојде, нели 500 евра плата ќе биде, шо е ова? Еве ти бе, што пишуе влек? 500. Ете ти 500. Не убавака, јас ке дојдов овде да, to work, да работам. Ес, Павле, ке ти најдемо одма работу, како ќе го платиш казду? Казда сама нема да се плати. Одма ке ти најдемо. Во очекување на најавината странска работна сила, всушност на лице место сега, видовме како се заработуваат пари, како би се платиле странските работници во државава, оние што ке дојдат. Студио. Чупе, јас ка сега да кажам, не убоја, не излага. Не изакажа. Оној како ваме, ребито не излажа, сите не излажа. Дајата кропната, друга јас ке ја земам. Студио.